Здружението на граѓани Општински спортски актив од Кочани ги реализира завршните активности од проектот за уредување и промоција на локацијата кај водопадот на браната Градче. Се работи за проектирана задача што е дел од програмата за зачувување на природата во Македонија, финансиски поддржан од Швајцарската агенција за развој и соработка, која ги помага активностите за зачувување на природата и локалниот развој на Брегалничкиот регион. Проектната идеја беше ова место да биде како една одлична атракција во која што изобилува со еден биолошки биодиверзитет, кој што го истакнавме со информативните табли, кои што го сработија стручни лица биолози, оние ендемични видови кои што се застапени во овој предел, разни птички, инсекти и така натаму ги има, значи, на информативните табли, во кои што има мапа како да се стигне до овој дел, кои што се распоредени од хотелот Градче па се до ова, до самиот водопад. Исто така патокази како да се стигне до овој дел, пристапноста на самата патека до овој дел го расчистивме од разни грмушки, нискостеблисти растенија и така натаму. Во рамки на проектот изграден е летниковец, поставени се клупи и гарнитури за седење, корпи за отпадоци и заштитни огради од природен материјал. Целата околина на водопадот е исчистена и уредена, со што е добиено пријатно каче за освежување во топлите летни денови. Како составен дел од реализацијата на проектот беше и ликовна работилница со учениците од Школата за цртање и сликање од Центарот за култура Бели Мугри. Се приклучивме во овој проект со оваа ликовна работилница со десетина ученици кои што се навистина талентирани и покажуваат од година во година се поголем талент, да им дадеме можност да го покажат она што го умеат и да го отсликат со помош на природата која што ги нуди убавините, да отсликат еден отпечаток и еден траг на платната кои што во иднина остануваат. По завршувањето на оваа работилница, во преговори сме да истите овие слики кои што ќе бидат создадени да ги красат некои простори од нашите јавни институции, како што се болници и слично. На самиот крај од проектот за заштита и промоција на природните вредности на околината на браната Градче и нејзиниот водопад, планирано е да се одржи уште една едукативна средба со спортските клубови. Целта е како тие да го користат капацитетот рекреативно преку пешачење, футинг, велосипедизам, по рицко-планински предел и слично.